Стопанската комора и сметководителите реагираат дека е предоцна за да се воведе планираниот солидарен данок за оваа година. Законот влезе во собраниска процедура, но од комората на сметководители сметаат дека е несправедлив. Според предлогот, фирмите данокот треба да го платат до 31 мај годинава, но Благоја Грозданов од Сојузот на стопански комори објаснува дека завршните годишни сметки за претходната година компаниите ги доставуваат до 15 март, па така законот не може да важи ретроактивно и да се плати токму оваа година. Целосно пропаѓаат сите концепти на компаниите кои се однесуваат на даночно планирање, на даночна стратегија, на предвидливост во даночните реформи. А дополнително зборуваме за обврска која се наметнува врз нас колеги, и врз нас и колегите сметководители, која се однесува на тековна година, која обврска ни се наметнува во најхектичниот дел од годината, во средгодишни сметки, која треба да спроведеме многу брзо после предавањето на годишните сметки. А станува збор за доста комплексна математика која треба да се спроведе во согласно законско решение кое е предложено за да се утврди даночна основа. Реагираат и од стопанската комора, од таму велат: уште еднаш укажуваме на потребата од почитување на даночниот календар со кој се предвидува измените во даночниот систем да се носат најдосно до 30 јуни во тековната година, а да почнат со примена во почетокот на наредната. Во конкретниот случај со ова законско решение тоа не беше испочитувано. Брзите промени во даночниот систем создаваат неизвестност, непредвидливост и дополнително финансиско оптоварување кај бизнисите кои не се ставени во нивните биланси. Стои во акцијата на стопанската комора. Законот вчера го помина првиот филтер и сега треба да се најде на комисијата за финансирање и буџет. Од ВМРО-ДПМН веќе кажаа дека законот нема да го стават на гласање додека не се организира јавна расправа. Премиерот Ковачевски со апел тоа што поскоро да се реализира.